Неодамна Битола започна процес на збратимување со кинескиот град Нингбо. Нингбо е вистински економски гигант. Тој е еден од 10-те најразвиени градови во Кина. Овде се наоѓа четвртото најголемо пристаниште во светот, поврзано со 600 пристаништа. Всушност, ваквите комуникации со светот во економијата и трговијата се еден од главните предуслови за брзиот економски развој на Нингбо. Нингбо сака да ја искористи близината и соработката со Шангај за да стане ново економско средиште во светот. Нингбо е високо развиена индустријска и комерцијална метропола, а жителите се познати по истакнатото чувство за бизнис. Најголема предност на овој кинески град е пристаништето кое има историја долга од 1200 години. Поврзано е со 600 пристаништа во 100 држави во светот. Во 2013 година низ ова пристаниште поминале 496 милиони тони стока од целиот свет. Тоа е четврто по големина во светот и има капацитет за контейнери со тежина од 300 000 тони. Комуникацијата на пристаништето во Нингбо со пристаништата во Европа е на највисоко ниво. Со модерни контейнери се пренесуваат стоки до и од пристаништата низ Европа. Всушност, европските пристаништа за нас се многу важни, бидејќи од вкупниот карго пренос на пристаништето во Нингбо, 40% доаѓаат од Европа. Во Нингбо живеат околу 7 милиони жители. Овој град се издвојува и по тоа што стандардот е повисок од што во другите делови од Кина. Покрај тоа што спаѓа во 10-те економски најразвиени градови во Кина, Нингбо исто така е град познат по својата култура и историја. Со големи визии за иднината, Нингбо настојува преку Шангај да стане уште посилна и позначена економска дестинација. По повод збратимувањето на Нингбо со Битола, разговаравме со директорот на Канцеларијата за надворешни работи на Нингбо. How much Chinese investors know about Битола? I think maybe very few people know you are Битола, because it's my responsibility to visit your city and tell the true story about Битола to the entrepreneurs and businessmen in Нингбо. Let them understand your city pretty well. You're coming in the beginning of November. What do you expect from this visit? Okay, first one is a representative of our mayor to sign agreement. Let the two city become the sister city. It's a first. And the second one, let me see your city by my eye, know the true story about your city, and then tell the story back to the Ningbo's people and the Ningbo's businessmen. And we know Macedonia have very high quality agricultural product, the wine, the beef, the pork, and even the milk product. So I want to taste it, then bring some pieces of the food back to Ningbo later. На 4 ноември делегација од Нингбо доаѓа во Битола. Најавуваат дека тогаш ќе биде подписан и официјален документ за збратимувањето на Битола со Нингбо. Од кинескиот град Нингбо, збратимен со Битола, Анета Шијакова, Канал 5 телевизија.